Многу често, откако ќе наполнат 40 години, многу луѓе се соочуваат со појава на симптоми како постојан замор, честа главоболка и недостаток на воздух. Исто така, постојат луѓе кои страдаат од висок крвен притисок и болки во срцето. Често овие симптоми се последица од одложувањето на депозитите од лош холестерол на зидовите од крвните садови. Ова може да доведе до срцев или мозочен удар, а најдобриот третман за ова е превенцијата. Слушнете за стар руски рецепт кој стана популарен благодарение на билкарката Олга Романов. Потребни ви се само седум многу вкусни состојки: 200 грама црвено вино, 200 грама сок од моркови, 200 грама сок од трупка, 200 грама сок од лимон, 200 грама сок од цвекло, 200 грама вода, 15 лукчиња и 200 грама мед. Како се прави? Направете сок од цвеклото, морковот, трупката и лимонот. Испасирајте го лукот. Добиената каша разредете ја со топла зовреана вода. Измешајте во соодветен сад. Додадете го црвеното вино и медот, а потоа префрлете ја содржината во стаклена тегла која ќе ја чувате во фрижидер. Овој еликсер користете го не подолго од 45 дена. Се зема од содржината една лажица три пати на ден, половина час пред јадење.